Во среда православните верници ја чествуваат Света Марина, помеѓу народот позната како Огнена Марија или Горешници. Во среда Светската православна црква ја празнува светата великомаченичка Марина, која пострадала ради Христа. На 12-годишна возраст таа прв пат слушнала за Христа, за неговото воплотување, неговото проповедање меѓу луѓето, распнувањето и воскресението. Од тогаш се заветила дека и таа е христијанка и дека нема никогаш да се омажи. Нејзиниот татко ја презрел поради ова нејзина изјава и таа била дадена на судијата Олимври, кој жестоко ја мачел. Но Света Марина сите маки ги издржала вистински, како вистински христијанин кој Христа го има за себе. Наредната ноќ и се јавил во келијата крст на кој стоел гулаб и кој рекол: „Радувај се, гулабице, невесто Христова, ти ќе ги издржиш сите маки ради Христа.“ И наредниот ден веќе, кога мачител пак ја видел оздравена, наредил да и се отсече главата. Дел од раката на Света Марина се чува во манастирот Ватопед, а во Албанија, над Охридското езеро, на планината Лаган, има манастир посветен на Света Марина, каде што и муслиманите и христијаните ја чествуваат оваа света великомаченица, бидејќи во тој манастир има дел од нејзините мошти, се случуваат безброј чудеса и ден денес.